Свечено денес во употреба беше пуштен уште еден мост на реката Отиња, кој значително го олеснува централниот сообраќаен проток. Го пуштаме во употреба мостот на река Отиња, кој што значително ќе ја подобри состојбата со сообраќајниот метеж во централното градско подрачје. Знаете дека двете главни сообраќајници, Васил Главинов и Маршал Тито, низводно на река Отиња, се главен проблем и фокус на кој што работиме во наредниот период за проширување на коловозните ленти, но и со изградбата на овој мост за намалување на сообраќајниот метеж и гужви кои што се ствараат во текот на денот. За во наредниот период во Штип се планирани и повеќе други проекти. Продолжуваме со конзолите на река Отиња, практично на потегот од овој мост од хотел Оаза до плоштадот Слобода. Исто така планирани се и потезите од текстилното училиште, практично од основното училиште Ванчо Прке до основниот суд Штип да се завршат, да се прошират. До крајот на годината ќе го осветлиме целосно кеот на коритото Отиња, од јавното претпријатие Исар до вливот во река Брегалница во населбата Ново Село, односно практично до самиот ректорат на Универзитетот Гоце Делчев. За изградба на новиот мост, општината од буџетот одвои 5 милиони денари.